пензионери, од кои скоро 100.000, 97.000 земаат под 15.500 денари, 200.000 пензионери земаат под 24-5.000 денари. Овие пензии не можеш ни пола од месецот да го поминеш. Значи, вие сте правеле анализа некоја, штом ги знаете овие бројки? Сигурно сум правел, сум зборувал на ова тема. Значи, овие пензионери се екстремно сиромашни и никој не води грижа за овие пензионери. Тоа е трагедија невидена. Пола месец, како што кажав, не можете да поминете месецот. А каде ви се пари за лекови, каде ви се пари за огрев и така натаму, за облека и се разбира, јас мислам дека пензионерите, бидејќи заслужуваат и тие после 65, 66 години и така натаму, би требало малце и да уживаат. А тоа уживањето е да може да бидат туристи некој ден, недела, две, не е битно. Не е само по бајни да ги пуштаме, како што беше политиката на ДПМНЕ во времето на Грујов, демек, еве, ќе пуштиме некој ден бесплатно по бајни или да ги лажиме со бесплатни во вторник и петок градски автобуси.